Мислам дека до некаде постои некаква согласност и во црквата, мислам дека и помеѓу народот, дека за сопствена, за домашна употреба, значи, и никогаш не се ни размислувало дека Македонската православна црква Охридска архиепископија како целосно име, дека ќе треба некако да се менува. Имајќи го предвид ставот на блокот на грчките цркви, се укажа, ете, една отвореност во тој дел, да се прифати именувањето во тој меѓународен контекст да биде Охридска архиепископија според седиштето на самата црква, која што нашата Македонска православна црква се нарекува Охридска архиепископија, дел од името, и наследничка на Охридската архиепископија, и значи тука не би требало да има проблем. Секако останува со сите оние цркви кои што до сега не признале како Македонска православна црква, како што се српската, руската, не знам, полската и останатите, не гледам причина дека не треба поинаку и да ова да се именуваме. Значи, отприлика тоа е ставот, се надеваме дека тоа ќе биде прифатлив и нема да биде проблем, и дека тоа е разјаснето досега и со Вселенската патриаршија во тој одот кон конечното разрешување на ова прашање.